Добро вечер, 20 часот, втор дневник на Канал Плюс. Себе дел од темите денес. Први септември почна училишната година. Училиштата полни, а целосно исполнети со деца се и детските градинки. Почна уредувањето на една од најфреквентните улици во Штип. Со проширување и асфалтирање на Вардарска ќе се растерети сообраќајната фреквенција во центарот на градот. Утре во Штип доаѓа караванот Купи куќа, купи стан. Заинтересираните ќе се информираат за поволностите на владиниот проект и понудата на станови во регионот. Први септември почна училишната година во основните и средните училишта во државата. Во училиштата на истокот првиот работен ден помина и работно и свечено. Почнуваме со штипските училишта. Со звукот на училишното звонче денес започна новата учебна година за околу 190.000 основци и 85.000 средношколци. На државно ниво прв пат во училишните клупи денес седнаа и околу 20.000 правачиња, од кои 460 во Штип. Најмалите ученици во Штипското основно училиште Славејко Арсов денес ги посети градоначалникот Илчо Захариев. Најнапред на сите правачиња во нашиот град и во Република Македонија сакам да им го честитам почетокот на школската година. Престои период на многу учење и надградба, да им посакам да имаат многу добри услови за школување, одлични наставници и пред се да бидат добри ученици. Со чинот и вниманието кој го посветивме на овие деца, сакаме да кажеме дека ние како општина сме навистина заинтересирани да имаме одлично образование, бидејќи столбот на секоја држава, од која се зависи. Сите други надградби е образованието. Ако имате образовани кадри, мислам дека ќе имате се. Оваа година за наше големо задоволство имаме поголем број на правачиња од минатата учебна година, така што бројот на правачиња во прво одделение е 53. Минатата година имавме 39, што е посебно и големо задоволство за нас. Најмалите беа највозбудени на првиот училишен ден. Родителите и наставниците пак со своји очекувања за учебната 2015-2016 година. Јас се викам Анастасија Трајчева и прво деление сум и 6 години имам. Летото ми вика во Дојана плажа на Јубоваc, слика да чуеш нешто за девојката Дојана, весели и радостен да врнеш дома. Па нашите очекувања се дека правачињата ќе учат, дека ќе бидат добри ученици. Дали ќе се адаптира детето? Па мислам дека малку потешко, ама надеваме се дека ќе биде у најдобар ред. Дечињата кога доаѓаат во училиште се мали, значи со многу мал возраст, меѓутоа со наша помош во текот на годината, значи тие ги стекнуваат, со сите знања се стекнуваат, што се предвидени со сите содржини. Освен основците и средношколците по 2,5 месеци распуст, денес повторно седнаа во училишните клупи. Во Штип средното општинско училиште Колен Ехтенин годинава со најголем број запишани средношколци. Можам да кажам дека уписот е максимално добар, што значи да некаде 70% од паралелките се со 34 ученика. Другите имаат по некој место слободно, ама можам да ја кажам слободно дека и денеска имаме едно 6-7 ученика кои донесоа документи да се запишаат во некој од профилите. Моментално, значи, нудиме атрактивни профили, кои профили даваат иднина за запослување на самите ученици. По завршување на средното образование, значи да најдат самите место каде би можеле да се вработат. Инаку во Македонија има 105 средни и 337 основни училишта. Градоначалникот Дарко Шехтански со апел за зголемување на наталитетот во Делчево. Во оваа општина намалениот број деца веќе се чувствува во основните училишта. 322 правачиња денес за прв пат седнаа во училишните клупи во основните општински училишта во 4 општини од крајниот исток. Во Берово во основното училиште Дедо Илјо Малешевски се запишаа 92 правачиња, во Русиново 12, во Пехчево во основното општинско училиште Ванчо Китанов 43 правачиња, додека во основното општинско училиште Свети Кирил и Методи во Македонска Каменица 60 правачиња го започнаа своето образование. Во Делчево во основното
општинско училиште Ванчо Прке, првото училишно звонче го слушнаа 73 правачиња, а во основното општинско училиште Свети Климент Охридски 52 правачиња. Се собравме денес овде да го одбележиме вашиот прв училишен ден, да бидеме сведоци на вашата радост и возбуда, да ви дадеме поддршка на почетокот на вашиот нов живот во училишните клупи. Да искористам оваа прилика да им го честитам почетокот на учебната 2015-2016 година на сите ученици во општинското основно училиште Ванчо Прке Делчево. Градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански на сите ученици им го честита почетокот на новата учебна година, а на првачињата првиот училишен ден. Од денес започнува дружењето нова генерација со нови бројки и букви, со нови знаења кои што во текот на наставниот процес кој што е пред вас, се надеваме од вас ќе претворат успешни економисти, правници, наставници, инженери. Иако во неколку општини од истокот се зголемува наталитетот, неговиот тренд на намалување во Делчево полека го зема својот данок. Градоначалникот Дарко Шехтански апелира до сите релевантни фактори со своји сили и активности да се вклучат во спречување на трендот на намалување на наталитетот, за општина Делчево да не се затекне со проблемот од намалување на паралелки и отпуштање на просветни работници. 2013 година, 2014, 2015 од овде и од просториите на Ванчо Прке и посакавме добре дојде на 445 правачиња. Во истите 3 години нема да има родени повеќе од 330 деца. Тоа би значило дека 2019, 20, 21 година, кога овие дечиња ќе станат прводеленци, второ деление и трето деление, нивната бројка во училишните клупи нема да биде повеќе од 300. Тоа значи најмалку 8 до 10 паралелки помалку, најмалку 8 до 10 наставници нема да бидат примени на работа. Апелирам на сите вас, како родители, како наставници, да обратиме сериозно внимание на овој негативен тренд на нашето општество. Нема општество со мал број на граѓани кој што ќе привлече инвеститори, кој што ќе привлече капитал. Тоа е тренд во сите држави. А државите кои што имаат одумирање, кои што имаат надолен тренд, економски не може да заживеат. Во насока на зголемување на наталитетот, владата на Република Македонија во последните неколку години успешно ја спроведува кампањата за трето дете. Родителскиот додаток за трето дете се исплатува месечно за период од 10 години во висина од 8048 денари. Делчевската гимназија е една од ретките во регионот каде наставата ќе се одвива во една смена. За таа цел премени се 6 нови училници во средното општинско училиште Методи Митевски Брицо. Новата учебна година средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Делчево ја започна со 6 нови целосно опремени училници. Буџетот за доградба на 6 училници изнесува 125.633 евра, а средствата се обезбедени од ИПА фондовите на Европската унија во рамки на програмата за прекугранична соработка. До сега се изградени и целосно опремени 6 нови училници со школски клупи и мебел и со електронска табла која што овозможува поквалитетна настава и со 15 лаптоп компјутери кои што се потребни како за редовната настава, така и за воннаставните активности кои што се предвидени по проектот. Со ова, според градоначалникот Шехтански, се обезбедени сите услови Делчевската гимназија да започне со едносменско работење. Значи, овие 6 нови простори означуваат дека средното училиште ќе работи едносменско. Знаеме за кој бенефит тоа ќе значи во финансиски смисла, заштедата на енергија ќе биде огромна. Знаете, енергијата што се троши за функционирање во втора смена е многу поголема од тоа во прва смена, така да училиштето ќе има заштеда за да може многу покомотно да работи во другите потреби. Прекуграничниот проект продолжува со воннаставни активности заедно со партнерското училиште Кузман Шапкарев од Благоевград. Продолжават Проектот продолжува со воннаставни активности. Учениците добија едни современи сали за полесна реализација на проектот за социјална кохезија. Всушност се прави за самите ученици. Ние имаме амбиција, не само овој проект, туку и да продолжиме со останати проекти на полето на образованието. Инаку од двете училишта очекуваат преку дополнителните часови воннаставните активности во овој регион да се придонесе за заедничка интеграција во европските норми и вредности во образованието и социјалната кохезија. Гест на внимание, но и помош за учениците денес во Штип изрази Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН. Првиот училишен ден го одбележаа со подарување училишен прибор на учениците.
По повод почетокот на новата учебна година, Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН го одбележа стартот на учебната година, делејќи школски прибор на сите средношколци. На оваа символична акција присуствуваше и председателот на Унијата на млади сили на Македонија, Владимир Неловски, кој им посака успешен старт на сите ученици во новата учебна година. Денеска во Штип одлучивме како Унија на млади сили да направиме активност со која што на сите млади луѓе ќе им поделиме дел од школскиот прибор, но и воедно ќе потсетиме на сите реформи и проекти кои што ги има направено оваа влада за сите средношколци. Значи, за разлика од минатото, сега можеме и да забележиме по улиците средношколците се движат со кеси полни со книги кои што ги добиваат од самото училиште. Значи, за разлика од порано кога сите средношколци сами си ги плаќа книгите, сега владата им ги обезбедува, односно им обезбедува бесплатно средно образование. Исто така сакаме да ги потсетиме и децата за најразличните стипендии кои што оваа влада ги доделува. Вкупно 7.500 стипендии годишно се даваат на студенти и на средношколци, се со цел да се мотивираат за повеќе да учат и да се подобри квалитетот на образованието. Исто така сакам да напоменам, денеска се наоѓаме и пред училиштето Славко Стоменски, чија што сала исто така оваа влада на ВМРО ДПМН ја има реконструирано, се со цел младите да можат за време на часовите и за време на часот по физичко да имаат квалитетно спортско образование. На денешната символична акција спроведена од Унијата на млади сили, успешен старт и многу петки им посака и председателот на Унијата на млади сили на Штип Иван Јорданов. Денеска во Штип во сите средни училишта по повод почетокот на школската година, заедно со председателот на Унијата на млади сили Владимир Неловски, ние како организација одлучивме да го обележиме овој ден, делејќи школски прибор на средношколците. Воедно им делиме и флаери на кои што се означени сите проекти кои што беа реализирани во нивна корист во изминатиот период. Овој ден и оваа прилика е користам да им посакам многу успеси, среќа и многу петки. Владата на Република Македонија заедно со организацијата на Унијата на млади сили и во наредниот период продолжува советените реформи за сите ученици со цел да се мотивираат и да се подобри квалитетот на образованието. Од денес освен училиштата и детските градинки работат со полн капацитет. Исполнети се капацитетите на градинките во Штип, но листата на чекање во Стибовите градинки е намалена. По патеките кои водат до клоновите на Стибовата градинка во Штип денеска радосни испешачија сите дечиња и оние кои за време на летните одмори не ја посетуваа наставата. Според информација од директорот Илија Митров, официјалната бројка на запишани дечиња кои ја започна оваа учебна година е 830. Општо познато е дека листата на чекање за упис во Стибовата градинка, чија бројка константно се движи до 150 деца, во текот на годината ротира, односно забележува намалување и тоа во случај некој од децата да се отпише, веднаш на неговото место се запишува друго. Сепак, потребата од проширување на дел од клоновите е повеќе од неопходна. Митров изрази надеж дека во текот на учебната 2015-2016 година ќе има можност за нови доградби, посебно на клонот во населбата Сењак. Исто така за овој случај се алармирани и институциите кои што се над нас, а тоа е општината, министерството. Се надеваме на што побрзо решение за овој случај. Значи оваа бројка од 200 дечиња е на ниво на целата наша градинка во оние населби кои што ги опфаќаат нашите клонови. Што се однесува до сегашните услови, Митров истакна дека летниот период вработените го искористиле за активности поврзани со подобрување на условите за секојдневниот престој на децата, нивното згрижување и анимирање. Во тој период, додека овие дечиња не беа тука, па го искористивме за адаптација, за реконструкција на некои од занималните, за освежување на просториите, за генерално чистење и подготовка за старт на новата учебна година. И во Кочани се организираше добре дојде во сите основни училишта за првачињата. Градоначалникот Димитровски го означи стартот на новата учебна година. Свечена програма, насмејани лица и многу музика. Ваква беше сликата денеска во основните училиште во општината. Највозбудени беа праводеленците кои за прв пат денеска седнаа во училиштите клупи. По тој повод училиштата организираа добре дојде за најмалите ученици со што им подготвија приредба и ги поздравија. Градоначалникот Радко Димитровски го означи почетокот на новата учебна година во основното училиште Малина Попиванова, со што им посака добре дојде на ново запишаните ученици. Сигурно дека не сме задоволни за тоа што очекуваме да има многу повеќе, ние како родители, како дедовци, како
и како воспитувачи. Сакаме да биде што поголема бројката, меѓутоа и со оваа бројка која што е за околу 45 дечиња поголема од минатата година, сме задоволни во споредба со претходните 5, 6, 7, 8 години и во споредба со тенденцијата која што е во другите општини. До сега се запишани вкупно 365 дечиња во прво оделение, што е една од поголемите бројки, како што реков, во последните 7 години. Кога се даваат информации, да се даваат објективни информации, а не да се даваат некои паушални известувања, како што имаше во некои наши медиуми, дека имаме намалување на бројот на дечињата. Димитровски истакна дека се е подготвено за успешен старт на уште една учебна година. Општината е должна да го обезбеди превозот на сите оние кои што се подалеку од 3 километри и ние како општина и понатаму ќе продолжиме заедно со раководителите и директорите на основните и на средните училишта да тоа го решаваме. Имаме одредени заостатоци како општина, меѓутоа заеднички реков ние, заедно со владата, со советот на општината ќе настојуваме да го решиме. Тендерот за огревно дрво првиот пропадна бидејќи никој не се јави. Во понатамошни консултации со операторите кои што ги имаме, Акционерското друштво Македонски шуми, очекуваме дека тие ќе се пријават и дека ќе имаме вториот пат ќе биде успешен. Во спротивно ќе тражиме поединечно решение за секој од училиштата. Сакам да порачам дека без обзир што и да биде, какви да биде, нашите училници ќе бидат затоплени и учениците ќе ги имаат сите услови кои што им се потребни за нормално одвивање на наставата. Во основното училиште Малина Попиванова годинава се запишани купно 77 правачиња, изјави директорот Ивица Цимбалевик. Се изврши свечен прием на правачињата, влегува во образовниот процес, 77 се на број, со тенденција уште најава имаме од странство, треба да пристигнат уште 3 дечиња, значи очекуваме 80 дечиња распоредени во 3 паралелки. Тројца наставници, искусни наставници кои ќе реализираат комплетно предвидениот план и програма за работа. Им порачавме на родителите да бидат активни чинители во училиштето, да ни помогнат, односно помагајќи на нас, ќе им помогнат и на своите деца. Во основното училиште Рабе Кратовче со свечена програма наставниците и директорката Гордана Манева им посакаат добре дојде на вкупно 74 првачиња, од кои еден ученик е во подрачното училиште во село Нивичани. И во основното училиште Свети Кирил и Методи беше организиран прием за првооделенците, чија бројка годинава е 104, од кои 14 се запишани во Подлог, а 3 во Бели. Во основното училиште Никола Карев годинава има запишано вкупно 73 првооделенци, а во основното училиште Крста Петков Мистриков во Ризари 34. Вкупниот број на новозапишани ученици оваа година во основните училишта е 365, што е за 64 ученика поголем во споредба со минатата година. На денешната пресконференција од страна на министерот Диме Спасов и директорот за вработување Владко Поповски информираа за новата мерка за вработување, финансиска подршка на микро и мали компании. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и директорот на Агенцијата за вработување Владко Поповски на денешната пресконференција информираа за новата мерка, која што е дел од оперативниот план на активни мерки и услуги за вработување за 2015 година, финансиска подршка на микро и мали компании, која треба да даде дополнителна финансиска подршка на најмалите компании да им помогне да отворат нови работни места. За реализација на оваа мерка за 2015 година се предвидени 18 милиони и 400 илјади денари за отворање на 200 нови работни места. Очекуваме со завршувањето на јавниот повик кој што ќе трае до 16 септември оваа можност да искористат поголем број на домашни компании, да ги поттикнеме, да ги финансираме за да отворат нови работни места. За секое ново отворено работно место, за секое ново вработување, овие приватни компании ќе можат да добијат 92.000 денари грант, финансиски средства за опрема и репро материјали од страна на државата. И понатаму ќе продолжиме со реализација на низа мерки кои што вродуваат со резултати, им помагаат на македонските компании да отворат нови работни места, ги стимулираат и ги финансираат истите. Директорот Поповски истакна дека самата мерка се реализира во неколку циклуси.
во кој што првиот циклус е апликација и поднесување на бизнис план, со кој што компаниите го развиваат својот бизнис и ќе посочат дека имаат потреба за вработување на одреден број лица заради проширување на самата компанија. Вкупно се 200 вработувања, ние надеваме дека ќе се јават повеќе компании кои што сакаат да прошират повеќе работни места, со тоа што ќе создадеме повеќе работни места во микромалите предпријатија кои што имаат потреба од вакви финансиски средства во вид на опрема и репроматеријали. На крајот ќе биде објавен списокот на селектираните и истите ќе подпишат договор со агенцијата и ќе ги добијат средствата. Условите се компанијата да не должи јавни давачки, да не го намалила вкупни број на вработени последните 6 месеци, односно заклучно со 31.12.2014 година навака да не го намалиле бројот на вработени, да не држат јавни давачки од типот на даноци, на придонеси за вработување и минатата година да имале најмалку 0 завршена сметка во Централниот регистар на компании. 12 месеци ќе трае, значи вработувањето е на најмалку 12 месеци, со тоа што доколку некој лице си замине, компанијата треба да го замени со ново лице во рок од 15 дена од прекинување на договорот кој што го имале со претходното лице. Инаку компаниите не можат да користат бенефит од Македонија вработува, туку директно си плаќаат придонеси за секое ново вработување, бидејќи ова е субвенционирано вработување. Почна замената на водоводната и канализацијска мрежа на улицата Вардарска. Конечно, со децении планираните зафати за решавање на ова тесно сообраќајно грло во градот се помрднаа од мртва точка. По замена на водоводната инсталација веднаш ќе почне асфалтирање и проширување на Вардарска. Откако започна отстранувањето на коцката на улица Вардарска, вработените во јавното предпријатие ИСЕР започнаа со подготовка на теренот за реконструкција на водоводната и канализациона мрежа која со години наназад не била заменета. Веднаш после ова ќе пристапиме кон купање на ровот каде што ќе бидат монтирани 300 метри водовод и 300 метри канализациона линија, 320 метри водовод, 320 метри канализациона линија. И сето ова ќе биде за подобрување на притисокот, односно на квалитетот на водата на граѓаните на улица Вардарска. Бојаджиев истакна дека со години наназад жителите на оваа улица имале проблеми со канализационата мрежа. Има чести проблеми со канализацијата, односно канализацијата се изливаше на самата улица. Ние еве денес започнавме со припремата, ќе завршиме во многу скоро време. Веднаш откако ќе бидат реконструирани водоводната и канализациона мрежа на делот од Пиринска до местноста Дујле, ќе се започне со истиот зафати на делот до улицата Иво Лола Рибар. Во меѓувреме оваа улица е забранета за сообраќај. Според проценките на директорот на јавното предпријатие ИСЕР Ангел Бојаджиев, откако ќе завршат сите нивни активности на улицата Вардарска, ќе се започне со нејзино асфалтирање, која претходно ќе биде значително проширена за непречено одвивање на сообраќајот. Бојаджиев истакна дека во меѓувреме вработените во работната единица водовод и канализација се активно вклучени кон реконструкција на водоводните и канализациони мрежи во приградските населби. Караванот Купи куќа, купи стан утре во Штип. Сите заинтересирани можат да ја посетат презентацијата на проектот, која ќе ја одржи Министерството за финансии во зградата на општина Штип во 17 часот. На презентацијата ќе учествуваат и градежни фирми од Штип, кои имаат понуда на станови, представници од банките и од Министерството за финансии. По периодот од јануари до јуни оваа година во Германија се уапсени 1785 лица осомничени за криумчарење на мигранти, а се очекува дека бројот наскоро ќе достигне 2000, соопштуваат од полицијата. Меѓу апсените 227 се од Унгарија, 147 од Романија, 110 од Србија, 108 од Сирија и 101 лице од Бугарија. Во текот на минатата година германската полиција уапсила 2149 лица осумничени за шверц на мигранти и баратели на азил во земјата. Германија е главна дестинација на бегалците и мигрантите, а се очекува дека оваа година во земјата ќе бидат поднесени 800.000 барања за азил, што е 4 пати повеќе од минатата година. Доколку Конгресот на Соединетите Американски држави го отфрли договорот меѓу 6 светски сили и Иран, тоа би можело да значи дека последната варијанта за дејствување е воена операција, изјави председателот Барак Обама во интервју за списанието Форвард. Според американскиот председател, не треба да се очекува доколку Соединетите Американски држави го отфрлат договорот, дека кинезите, русите, индијците или јапонците ќе се согласат да ги остават активни санкциите против Иран.
Обама нагласи дека тој и меѓународната заедница сметаат оти договорот е корисен и не се согласува со оние кои се против него. Во интервјуто Обама категорично ги отфрли обвинувањата против него за антисемитизам, откако Израел упати остри критики за договорот со Техеран. За време на посетата на Виетнам во времето кога Венецуела и Колумбија водат се потензичен граничен спор, председателот на Венецуела Николас Мадуро изјави дека непријатели од Колумбија се обидуваат да го убијат. Според Мадуро, заговорот има одобрение од колумбиската влада, зашто не представи докази, но најави дека наскоро ќе го направи и тоа. Мадуро и колумбискиот председател Хуан Мануел Сантос си разменуваат заемни напади, откако минатата недела беа протерани над 1000 колумбици кои легално живеат во Венецуела. Председателот на Венецуела ги обвини имигрантите за криминал и пограничен шверц. Заврши 16-тиот меѓународен кошаркарски VIP хотел камп во Делчево. Во изминатите неколку ден, две групи на дечиња, влюбеници во кошарката, ги учеа природните вештини на кошаркарската игра, пренесени преку знаењето и 30-годишното искуство на тренерот Бранко Крстевски, човекот кој е дел од тимот на спортската академија која ја формираше владата на Република Македонија. Меѓу учесниците на кампот беа и идната американска кошаркарска звезда Джери Холсмит и легендата на бугарската женска кошарка Красимира Банова. Јас и Бранко Крстевски, кој е денес гостин на кампот, го формиравме или основавме овој камп уште пред 20 години. Еве оваа година решивме пак да биде во Делчево. Во неделата имавме професионален кошаркар, Джери Холсмит од Америка. Тука беше легендата на бугарската кошарка Красимира Банова, која со своето искуство исто на децата им влеа самодоверба и едно искуство како понатаму да одат во кошарката. Многу ме радува што и после 15-20 години повторно сум тука. Ова е нова генерација која си носи нешто сосема ново. Задоволен сум од тоа што кампот е организиран на едно високо ниво. Се надевам дека од овие дечиња еден ден ќе имаме првотимци, како и деца кои ќе настапуваат за нашата кадетска, младинска, јуниорска, како и сениорска репрезентација. За учесниците во кампот најмалите, најважно од се беше што научија некои основни вештини во кошарката. Со првата група повеќе работиме на природните форми на движење, одење, трчање, скокање, фрлање, додека со втората група која е постара, со ним работиме на елементи од основната елементарна техника, индивидуалната техника, како и некои елементи од групната и колективната техника и тактика. Јас сум многу задоволен од она што го учам и од нашиот тренер и од сите други гости што се на кампот. На мене ќе ми помогне во иднина како да ги правам двочекорот, ролингот, дриблањето и други. Јас сум многу задоволна од овој камп, бидејќи овој камп се прави секоја година и на овој камп учествуваат деца од сите земји. Тука ние можеме да научиме повеќе од што го учиме на тренинзите, можеме да научиме што повеќе и да тренираме и да се занимаваме со кошарка. Овој камп воедно беше одлична подготовка за женскиот прволигаш клупски, кој од октомври продолжува со надпреварувањето во првата женска кошаркарска лига на Македонија. Инаку кампот официјално заврши со спортска работилница на тема улогата на здравиот и хигиенски живот и исхраната кај младите спортисти. Репрезентацијата на Македонија за вршните подготовки за светското првенство во борење во Лас Вегас САД ги изведува во Радовиш, откако беше реализирана втората фаза во бугарскиот спортски центар Тетевен. Во Радовиш се Дејан Митров, Јасин Реджалари, Халил Зубаиров, Бобан Данов, како и Лабазан Аскербиев, кој ќе има право за настап на Македонија од 2016 година, и ветеранот Трајан Ангелов, кој се подготвува за светското првенство за ветерани во Атина. Со репрезентацијата работат повеќе тренери, а викендов ги посети и председателот на Федерацијата за боречки вештини на Македонија, Банчо Чифлиганец. Светското првенство започнува на 12 септември и ќе трае до 17, а нашите репрезентативци ќе отпатуваат во две групи на 5 и 8 септември.
Заврши дневникот, ви благодарам на вниманието. Останете со програмата на Канал Плюс.